Симулираното судење представува една добра можност да се види како се одвива еден судски процес во целиот негов тек, но и да се примени теоретското знаење во практика. Исто така, симулираното судење представува и една добра можност за спремање на еден начин на нашите за нас студентите, за нашите идни професии, а државниот натпревар по симулирано судење представува исто така добра можност за размена на знаење, искуства, но и да се подобрат односите со колегите од останатите универзитети. Па нашиот случај е финансиски криминал, а нормално како и секој од останатите универзитети ние очекуваме победа. Меѓутоа пред се ќе се задржиме на добрата дружба со останатите колеги, размена на знаење како што споменав и се надеваме на победа. Станува збор за реални судски процеси на кои врз таа база ние вршиме симулација на истите. Нашиот надпревар се спремавме подолг временски период поради тоа што нормално треба да изгледа убаво судскиот процес и треба да биде во целост спремен со сите негови акти, со сите негови одлуки, решенија и нормално со воведни завршни говори на студентите, со поставените директни вкрстени прашања за сведоците, во целост комплетно еден процес како што треба да биде во практика. Добро, се работи за финале на симулираното судење, кој што како проект од почетокот на оваа година се реализира со финансиска поддржка на мисијата на ОПСЕ во Скопје. Целта е студентите на петте факултети во Република Македонија, тоа Правниот факултет Штип, кој што е домаќин на ова проектна активност, Правниот факултет Скопје, Правниот факултет Битола, Државниот правен факултет во Тетово и Правниот факултет при Универзитетот на Југоисточна Европа. Заеднички најдобрите студенти да ги споделат најдобрите практики, теоретски знаења кои што се однесуваат на примената на новиот закон за кривична постапка. Имавме можност во изминатиот временски период студентите на овие правни факултети заедно со нивните ментори професори да ги изучуваат најдобрите начини на кои што се врши презентација односно симулирано судење, бидејќи сметаме дека симулираното судење е една од најдобрите форми преку кои што може да се пренесе знаењата кон студентите, но исто така и студентите да стекнат своите знаења кои што може да ги користат понатаму во текот на нивната професионална ангажираност по завршувањето на правниот факултет. Ова се покажа како една мощна, сериозна, би рекол, активност, бидејќи во најголемиот дел новите решенија кои што ги нуди Законот за кривична постапка за прв пат се изучуваат на високите научни установи во Република Македонија и ова се надевам дека покажува еден сериозен стимул во наредниот временски период дека ваквите знаења кои што се стекнуваат уште во текот на високото образование ќе создаваат изворедни кадри кои што треба да ги подобрат перформансите на правосудниот систем во Република Македонија кои што нели трпи сериозни критики како од домашната општа и целокупната стручна јавност, бидејќи клучната поента се детектира во делот на ефикасност, непристрасност, ефективност и независност, би рекол, на целокупниот правосуден систем. Особено клучни се прашањата кои што се однесуваат на примената на одредбите од Закона за кривична постапка, затоа што во тој сегмент, во таа насока и најмногу се кршат односно не се почитуваат човековите слободи и права. И затоа е ова особено значење за самите студенти да ги практикуваат сите рокови и децидно да ги применуваат преку симулираното судење кое што денеска во сите пет случаеви кои што поединечно секој правен факултет ги има добиено да ги презентират и да покажат дека тоа е всушност иднината и капацитетите на судскиот систем во Република Македонија. За прв пат во целиот овој проект се вклучени оценувачи и оценувачи се претседателот на Врховниот суд на Република Македонија заедно со неговите заменици, претседателот на кривичниот одел и претседателот на Здружението на судии на судиите, тоа е доцент доктор Джемел Саити и претседателот на Граѓанскиот одел на Врховниот суд, тоа е судијата Киро Здравев. Врз основа на претходно изготвен правилник, утврдени се сите клучни сегменти кои што се однесуваат на прашањето за оценката на секој поединечно. Ќе се оценуваат во две категории. И тоа првата категорија се однесува на ораторските способности, комуникациски вештини, квалитетот и формата на содржината на поставените прашања во текот на симулираното судење. И втората категорија се однесува на квалитетот на формата и содржината на поднесоците, односно тоа се списите од предметот. Врз основа на поените кои што ќе бидат
бидат добиени од страна на од страна на судиите. Понатаму заеднички се врши собирање на поените од двете категории и ќе победи она екипа која што ќе собере најголем број на поени.